стапи во сила одлуката на владата за замрзнување на висината на маржата што трговците ја пресметуваат за дел од основните прехранбени артикли. Дополнително, до крајот на годината нема да се пресметуваат ниту дополнителни оперативни трошоци, ниту пак ќе се одобруваат рабат и надоместоци на секој трговец на мало, кој им ги плаќа на трговците на големо или на производителите. На владина пресконференција беше соопштено дека новата мерка ќе трае до 30 септември годинава. Ова одлука започнува да се применува од денес. Имено, со ова одлука се опфатени леб бел, шеќер бел, како и сончогледово масло за јадење, односно трговската маржа за овие производи е во висина до 5% во трговија на големо и трговија на мало. Исто така сакаме да ви информираме дека за брашно од пченица тип 400 и 500, за макарони шпагети од тврда пченица, македонски бел ориз, за трајното кравјо млеко, јајца се утврдува трговската маржа во висина до 10% во трговијата на големо и трговијата на мало. Одлуката на владата за замрзнување на маржата на одредени производи со цел за ограничување на растот на цените е со намера да се заштити стандардот на граѓаните. При тоа, од владата се најавува можноста мерката да продолжи до крајот на годината, доколку условите на пазарот со цените го бара тоа. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ги известува земјоделците дека наскоро ќе објави уште два нови јавни огласа за доделување државно земјоделско земјиште над 3 хектари. Со тоа на располагање ќе се стават вкупно 3770 хектари државно земјиште. Намената на површините што ќе се дадат под закуп на првиот јавен оглас ќе биде за одгледување земјоделски култури за производство на сточна храна за период до 15 години. Вкупната површина за земјоделско земјиште што се става на располагање со овој оглас е 529 хектари, а парцелите се распоредени во 10 региони: Берово, Виница, Гевгелија, Дебар, Делчево, Кочани, Неготино, Свети Николе, Радовиш и Штип. Минималната површина на земјоделско земјиште во државна собственост што може да се даде во закуп на еден учесник на овој јавен оглас изнесува 3 хектари, доколку понудувачот достави потврда од овластена ветеринарна станица дека располага со најмалку 5 грла говеда или копитари, односно 50 овци или кози. Исто така може да конкурираат и земјоделци кои чуваат 20 свини, односно 500 кокошки, мисирки, гуски, патки или бисерки. Максималната површина на која за овој јавен оглас еден учесник може да аплицира изнесува 20 хектари. Вториот јавен оглас што ќе биде објавен за давање под закуп на земјоделско земјиште над 3 хектари ќе биде со намена за подигање долгогодишни насади, односно лозја, овоштарници и хмелј, како и оранжерии за период до 30 години. Исто така, новие површини може да се подигаат долгогодишни насади со лешник за период до 70 години, маслинарници за период до 50 години, како и за поставување пчелни семејства или подигање ливади за период до 15 години, потоа одгледување на брзорастечки дрвја на земјоделско земјиште што се наоѓа на надморска височина од 700 метри за период до 30 години. На ова државно земјиште ќе можат да се подигнуваат и рибници до 20 години, како и за спортско-рекреативни активности и рурален туризам до 30 години. Вкупната површина што со овој оглас се дава под закуп изнесува 3240 хектари, распределени во 22 региони во државата, од кои во источниот во Берово, Виница, Делчево, Кочани, Пробишти и Пиштип. Според информацијата од Министерството за земјоделство, голем и досега рекорден интерес од 235 апликации кај земјоделците предизвикал јавниот оглас што беше распишан во март годинава, при што на располагање беа ставени дополнителни 5722 хектари земјоделско земјиште до 3 хектари. Тие се наменети за обработка на житни култури и се распоредени во 14 региони во државата. Од Министерството ги информираат заинтересираните лица кои што сакаат да конкурираат за добивање државно земјоделско земјиште дека повеќе информации можат да добијат и во подрачните единици на Министерството. По привршувањето на главните градежни активности на втората коловозна лента од идни од булевар Стево Теодосиевски, изведувачот на работите, избраната фирма Колетранс од Штип, продолжува со втората фаза од новата сообраќајница.
По комплетирањето на тротоарската површина и подпорните ѕидови кај спортската сала во должина од 140 метри, како и тампонирањето на коловозот долг околу 500 метри, преостанува уште асфалтирањето. За реализација на овој инфраструктурен проект беа наменети 10 милиони 550 илјади денари од општинскиот буџет. Во меѓувреме, механизацијата и работниците започнаа со градежните работи на планираниот кружен тек на крстосницата од улиците Димитар Влахов и Глигор Апостолов Гочо во близина на туристичката агенција Велјан. Со обележувањето на трасата и гребењето на асфалтот, ќе биде поставена и електрична инсталација и рабници. Освен на оваа локација, предвидено е да се изгради уште еден кружен тек во непоседна близина на двојниот мост. На сообраќајната инфраструктура во овој дел од централното градско подрачје се работи веќе четврта година поред, почнувајќи од експроприацијата и одстранувањето на старите објекти, па се до конечното комплетирање на втората лента од булеварот. Со тоа, ќе треба да се овозможи непречено движење на возилата и соодветен сообраќаен излез и влез од западната страна на Кочани. Општина Кочани евидентирала зголемен интерес за околу една петтина кај граѓаните за добивање субвенција за набавка на печка на пелети или за инвертер клима уред. Во утврдениот рок на повикот, што траеше еден месец, до надлежната општинска комисија биле поднесени над 190 пријави. Од нив поголем дел се однесуваат на субвенционирањето на климатизери. Финансиската подршка се доделува четврта година поред, а е во рамки на програмата за заштита на животната средина. Годинава за оваа намена од општинскиот буџет беа обезбедени 1 милион 600 000 денари. Согласно расположивата сума и условот дека за секое прифатено барање ќе се субвенционираат по околу 10 000 денари во нето износ плюс даночните давачки, се очекува над 140 семејства да добијат финансиска подршка. Во тек е увидот што членовите на комисијата го прават во документацијата за набавката, како и на инсталираните уреди за затоплување во домовите на граѓаните кои се пријавиле. Потоа ќе се направи целосна анализа и ќе се определи точниот број на субвенции што ќе се распределуваат според принципот прв дојден, прв услужен, информира од Општина Кочани. Истовремено, со овој повик за финансиска подршка, локалната самоуправа го објави и повикот за субвенционирање на набавка на нови велосипеди со минимум 24 инчи. За оваа намена од буџетот беа обезбедени 350 000 денари. Со средствата е планирано да се покријат дел од трошоците за набавка на 100 велосипеди, односно да се исплаќаат по околу 3000 денари во нето износ. Сепак, интересот на граѓаните бил нешто послаб, односно поднесени се само 32 пријави. Општина Кочани им овозможува продолжување на рокот за пријавување на заинтересираните учесници на традиционалниот Петровдински турнир во мал фудбал. Продолжувањето на рокот е до петок, 17 јуни, со цел да им се даде повеќе време да ги формираат составите, откако тоа го побарале дел од екипите кои се редовни учесници на надпреварувањето. За учество на турнирот во мал фудбал, екипите се должни при пријавувањето да уплатат котизација од 2000 денари на жиросметката на Општинскиот фудбалски сојуз Кочани. Исто така треба да достават и име на екипата како и список од 10 играчи кои имаат наполнето 16 години. Пријавите за турнирот можат да се подигнат на едношалтерската канцеларија во Општина Кочани или пак од официјалната веб страница на локалната самоуправа. Ждребувањето и почетокот на надпреварите ќе биде во договор со екипите што ќе се пријават. За трите неуспешни тимови, како и за недобрите поединци на Петровденскиот турнир, се обезбедени вредни награди. При тоа наградите се парични, а победникот ќе добие 60 000 денари. Второпласираната екипа ќе добие 30 000, додека за третопласираната се обезбедени 15 000 денари.